Ово утро се наоѓаме со мојот соговорник заедно во салата Партизан, лоцирана во општина Карпаш, а ќе зборуваме за 10 годишнината од неговата успешна кошаркарска програма. Станува збор за Ивица Јаковлевски. Ивица, добро утро. Ќе зборуваме за НБА методологијата. Вие важите и за еден всушност од првите во регионот кој што ја воведе оваа кошаркарска програма, како системски индивидуален кошаркарски дел со НБА методологија. Но да ве запознаеме, добро утро до вас и да слушнеме за каква програма станува збор. Добро утро, добро дојдовте и баш ми е драго што имаме повторно можност да си помуабетиме за се што е ново во кошарката, не само во Македонија и во светот и нормално секаде каде што идам по Европа, така да таа NBA, тие NBA методи и таа NBA методологија е многу поразлична од само обичен екипен кошаркарски тренинг и сметам дека е многу од голема важност за секој кошаркар да напредува, како технички, психолошки, методолошки, така и ментално, и сметам дека тоа е неопходно во новото време за еден кошаркар да прерасне во врвен спортиста. Ви одбележавте 10 години од оваа кошаркарска програма, што значи дека се применува не само во Македонија, кажавме во регионот, па и во светот, онаму каде што патувате. Но за почеток, за да им објасниме и на гледачите, и ние да дознаеме, која е разликата помеѓу оној обичен, да кажеме, метод кој што се применува и ова по НБА методологија. Токму така, јас прослави во еден од нашите хотели 10 години Јаковлевски про баскетбол постоење и сум еден од пионерите на оваа програма во регионот, па и ширум Европа, затоа што првите во светот се американците со кого јас соработам, тоа се NBA тренери. Моментално имаме ексклузивна можност да открием на гледачите дека сум прв македонец што сум поканет со Ганом Бейкер, NBA тренерот на Леброн Джеймс, на Кајри Ирвинг, на Кевин Дуран и на многу други NBA звезди. Сега заедно во Солун идеме на камп, што е огромна чест и за мене и за сите момци што ги тренирам, нели ќе имаат можност да тренираат со него. Многу е поразличен ефектот и моментот што ние се фокусираме само на играчот од секој аспект, како што кажав, меѓутоа тој играч го гледаме да го приспособиме да може да напаѓа, да може да шутне правовремено, да додаде правовремено, и тоа све се тајминзи, кошарката е тајминг. Сите мувменти, елементи, движења, се што е потребно на еден играч технички да се приспособи, ние му го даваме на самиот тренинг. Бидејќи ние сме 1, 2, 3, кога имаме пик н рол ситуации или 2 на 2 игра, детали на напад и одбрана така натаму, тогаш сме четворица на тренингот, а за разлика од екипниот тренинг, таму се вежбаат акции, таму се вежба тактика и таму нема индивидуален напредок, таму нема технички напредок, ниту па има девелопен програм каде што може да се играчот да се развие во на едно повисоко ниво. Така да сметам дека ова е правилна програма. Како што кажав, пред 2 години работев со Dribble Too Much, тоа се исто NBA тренери, сега работам со Ганом Бейкер и ако сакате уште една вака ексклузивна вест да ви кажам дека сум поканет од цела тренерска NBA Skill Development баскетбол елита во Бирмингем да тренирам со нив, а заедно сме во комуникација да организираме наредни кампови на Балканот и во Европа. Така да тоа се врвни тренери од типот на Фил Хенди, Тайлер Ралф и така натаму. Тоа се навистина NBA тренери кои навистина вредат и сите NBA играчи покрај нивните тренинзи екипни одвојуваат време да тренираат со нив затоа што навистина се квалитетни и им треба тие моменти, да кажам тоа усогласување на телото со топка, бидејќи знаете како на екипните тренинзи имате многу минимален допир на топка, 5 до 7 минути. А овде на овие индивидуални тренинзи, овие девелопмент моменти се постојано е топката кај вас и вие сте цело време под да речам позитивен притисок дека вие мора да направите, не знам, движење на страна, од лево на десно, да имате брз тајминг на изведување на шут, да додадете брзо, да пробиете брзо и така натаму. Значи се е тоа техника и се е тоа рутина и навика на телото. Добре, сега ова се вежба, Ивица, или треба и да го поседува, односно зборувам за идните кошаркари? Затоа што треба да мислат и на движењата, зборуваме за оваа НБА методологија, и на движења, и да пресметаат кој од која страна да однесе топката, да шутне, да пречекори, знаете, да прецените дали има некој потенцијал за да биде добар кошаркар по таа НБА методологија? Да, се вежба, меѓутоа треба да има и основна, да речем, некоја дарба за да има осет за игра.
Нели, не секој може да биде музичар, не секој може да биде спортиста и така натаму, меѓутоа треба да има некаков осет и за да речем да има координација, баланс и така натаму, тие основните работи, меѓутоа се потоа се надополнува со макотрпна работа и со константни тренинзи. Ако се пропушта тренинзите и не се иде редовно, тука не може да се гарантира напредок. Меѓутоа, ако се напредува и ако се работи константно, дефинитивно ќе има напредок, затоа што ова е веќе една ментална стабилност која те оспособува понатаму не само да бидеш ти добар кошаркар, него да се и други предизвици кои ти ги нуди животот, да бидеш со поголема самодоверба, да имаш поголем self-respect и она што е најбитно како тренер, јас и ги освестувам за нивните капацитети, дека се способни, дека навистина вредат со таа постојана и константна работа, затоа што многу играчи не веруваат во нив, иако се толку добри. Значи, имаат една фраза американците, меѓутоа јас ќе ја кажам на македонски, со самодоверба и не толку добар играч може да игра многу подобро. Без самодоверба и многу добар играч не може да игра. Значи, во било која работа мора да има самодоверба, а ние тренерите им ја даваме за да веруваат во себе. Благодарам за одвоеното време, уште еднаш честитки за таа 10 годишнина која што одбележавте од кошаркарската програма, а идните генерации, идните кошаркари ги слушнаа советите и препораките, па останува да тренираат напорно и вредно и како што кажавме да ги видиме и нашите кошаркарки на НБА терените. Се гледаме повторно. Фала ви на поканата и мило ми беше што си помобетивме за кошарката и НБА методите и се надам се гледаме во следна прилика.